и секаде цирна. И поглед му падна на глуварче нежно, на лице насмејано, бело снежно. Со восхит го зема во рачиња свој, со поглед го гали ливчиња твој. И посака силно да види како лета, па дувна во него со силата сета. Во мигот се спружи на тревата долу, чека тоа со очи затворени пол. Бело ситно облаче кожа да му ежи, мисли вечно може во возбуда да лежи. Но нема веќе ништо, допир нежен пројде. Ветрот го однесе и нема пак да дојде. Отвара очи, очај в нив се раѓа. Од рацете само голо стапче паѓа. Глуварче, згасна жолто сонце, меси. Добра вечер, пријатели. Добра вечер, пријатели. Се слушаме? Ајде уште еднаш по трет пат. Добра вечер на сите. Многу сум среќна што ве гледам вака сите дојдени тука. Ова е многу значаен ден за мојата фамилија и сум многу среќна што е ваков убав настан. Сакам да кажам дека сум многу горда од моите родители. Како што знаете, тука сме собрани од две причини. Првата е стихозбирката Глуварче, која што е напишана од мојата мајка Билјана Ботанска. А втората е промоцијата на албумот на бендот 2100, албумот со име Джангара Макара. Убавината на овој настан е тоа што овие луѓе успеа во вакво некое денешно време каде што се сите преокупирани со политика и со некои настани во светот. Успеа да најдат креативност во себе, успеа да најдат сила да ги надменат секојдневните обврски и да создадат нешто, да бидат креативни, да создадат уметност. Прво, ќе представиме стихозбирката Глуварче. Темата на оваа стихозбирка, која што може да се забележи во секоја песна, е минливоста на животот. Тој всушност, како што може би слушнавте, е опишано во претходната песна. Исто така е проткаено и во песната која што сега ќе ја прочитам. А потоа, посилно и повесело, ќе ги слушнеме 21 Меѓутоа, прво со Глуварче. Животот. Животот е сега и овде. Вчера веќе беше и пројде. Утре може нема ни да дојде. Денес е мигот што следи, сега е она што време. Сега да уживаме во моментот. Ја повикувам Билјана. Навистина ми е премило што ме гледам сите овде. Не сум стандарден пред група, ама така изгледа тоа сум. Ќе си ја представам мојата стихозбирка Глуварче, која што е не збирка песни напишана за некој настан, ниту е збирка песни напишана за некој надпревар, ниту е некаква си збирка песни, тоа беа песни од
кои што решивте едноставно да ги опечатат. Таму има се. Гледам дека не слушате. Меѓутоа, во песната што идеше прва, тоа е стилот на есен. Целосно, строфички. Втората песничка, Животот, е во стилот на Шопов. Таму имам песни во стилот на Данте, во стилот на, не знам, сонетен пенец, секакви стилови. Колку и да се измешани, тие сите песни се песни од мојата душа. Напишани во еден стил. И се надевам дека сите вие збирката ќе ја прочитате исто така во еден стил. Го сакам. Го сакам допирот на твојот поглед. Кога ти се шират и кога ми се шират земјиците од любов. Го сакам допирот на твојата уста врз мојата, вкусот на твојата течност. Го сакам твојот див, да го вдишам и воздухот што прошол низ тебе да влезе и да остане во мене. Ох, колку го сакам! Гризот на твоите заби, секаде, секаде, секаде. Го сакам допирот на твоите раце и од стисокот нивни веќе престанувам да дишам нормално. Престанувам да мислам. Престанувам да се наоѓам на земјата. Престанувам да бидам јас. Тогаш станувам ти. Го сакам нашето сплутување. И тогаш престанува да ми чука срцето, престанува да постои светот, престанувам да живеам. Може само да... Порано, знам сигурно, се има в себе си. Сега те имам тебе. Од тебе зависи дали сонцето ќе изгрее или дали ќе врне. Од тебе зависи дали е петок или понеделник. Од тебе зависи дали ќе се измијам наутро, дали ќе се смеам или плачам. Од тебе зависи дали Македонија ќе го смени името. Од тебе зависи дали земјата ќе престане да се врти. Се зависи од тебе. Веќе ништо не сум. Ни капка пот од телото твое. Ни обичен разговор. Не сум веќе ни мисла. Ни точка. Ништо. Ништо не сум. А најубавото е тоа што ништо не ни сакам да бидам. Само уште една, колку да имате време за пијачка. Понекогаш ми фали. Понекогаш ми фалат мирните денови на здодевност, без брзање да те видам. Понекогаш ми фалат мирните ноќи на спокојство, без брзање да те сонам. Понекогаш ми фалат мирните разговори со пријателите, без брзање да те сретнам. Понекогаш ми фалат саботните чистења и неделните прошетки, без кофнеш по тебе. Ама цело време, баш цело време, ми фалиш само. Фала.